Извештајот на Комитетот за светско наследство на УНЕСКО, кој содржи сериозни забелешки за заштитата на универзалните вредности на Охридскиот регион, поради што тој би можел да се најде на листата на загрозени подрачја, треба да биде најголем можен аларм кој ќе ги разбуди сите надлежни институции да преземат итни мерки со кои ќе запре деградацијата на културното и природното наследство на Охрид, смета евроамбасадорот Самуел Жбогар. I think would be a shame for Сметам дека ќе биде голем срам за државата и граѓаните, доколку Охрид го загуби статусот на заштитено светско наследство од УНЕСКО. Затоа сите треба да се обединат и да се направи сѐ што е потребно, односно сѐ што бара УНЕСКО за Охрид да остане на глобалната листа на места со значајни природни и културни вредности. Евроамбасадорот Жбогар денеска во Охрид ја промовираше новата еколошка кампања „За чисто како дома исто“, која има за цел преку поддршка на екоактивизмот да ја подигне јавната свест кај граѓаните, но и кај локалните власти за заштита на животната средина и поголема јавна чистота. One campaign, of course, cannot solve such a big problem. Една кампања не може да апсолвира вака голем проблем и долгогодишното занемарување на прашањата кои се однесуваат на заштита на животната средина, но може да помогнеме да се чуе гласот на растечкиот број на добри луѓе кои водат грижа. Активностите од кампањата, која ќе се реализира во осум градови под брендот „ЕУ за тебе“, ќе траат до 19 јуни.